пациентите немаат причина за загриженост, затоа што оној дел од лекарите што фали сега на Хелиодромот е на своите работни места, значи во ниеден момент да не биде загрозена ничија безбедност. Штрајкот ќе се одвива до постигнување на договор, ќе се одвива по пропишаните правила, значи апсолутно легитимно право остваруваме на апсолутно легитимен начин, со донесени правила за работа во услови на штрајк и со контрола на организацијата. Ние направивме многу мирољубиви обиди, пет пати у траење од по 5 часа да разговараме со нашиот ресорен министер, да го решиме сериозниот проблем кој го има јавното здравство во Македонија. Се проблеми во Швабите. Меѓутоа, ние имаме сериозен проблем за кој прво него му се обративме како што е ред. Ние штракуваме за нормални плати и за нормално, како да кажам, вреднување на нашата работа. Ова е проблематично. Ова е вулгарен начин на кој што самите меѓу себе треба да се конкурираме, да се караме, да постигнеме нешто. Плюс па критериуми кои што не се соодветни, а и плата која што е смешна.